Македонија е земја која што во последните неколку децении поседува етнички состав на народи со различна култура, различна националност и со различна вера. Бидејќи верувајте дека различностите значат многу. Значат едно побогато општество кое што сите ние сакаме, во кое сите ние сакаме да живееме и да бидеме на кое што сме. Затоа е крајно време да ги почитуваме различностите. Да ги почитуваме луѓето околу нас. И да ги искористиме овие придобивки за да изградиме едно поубаво општество во кое што ќе живееме сите ние. Заедно и сплотено. Значи на последниот модул за радикализација учевме тоа што е радикализација, имавме исто така и работилници за видеопродукција и за улична уметност. И тоа се тоа ќе го комбинираме во еден завршен настан, каде што на еден од зидовите од киното ќе цртаме антирадикален мурал со цел да ја дајме на струга еден поубав лик. Не, джазкри цикли, ма сувам се чвар да ме там фјара радикализм, се симун да ми да барандорим кët феномен, дhe фјалес радикализм јуре ма фјал нга куптикли.